Добар ден, почитувани, ја следите на новата Телма амбуланта. Денешното издание го реализираме во соработка со клиничката болница Жан Митрев. Забните импланти одамна не се луксус, туку решение што им ја враќа на смевката, самодовербата и квалитетот на животот на илјадници луѓе. Но што е всушност имплант? Како се поставува? Од што е направен и што се случува кога нема доволно вилична коска? Дали е вистина дека е безболна процедурата? Трае ли цел живот и може ли да се добие нов заб за само еден ден? Разговараме со доктор Елизабета Маноловска, специјалист по стоматолошка протетика, субспецијалист по дентална имплантологија. Разговорот следува веднаш по блокот реклами. Останете на Телма. Што се треба да знаете за забните импланти? Ова прашање ќе го поставиме на денешната гостинка, ќе го упатиме на доктор Елизабета Маноловска, специјалист по стоматолошка протетика, субспецијалист по дентална имплантологија во клиничката болница Жан Митрев. Докторке, добре ни дојдовте во Телма амбуланта. Добре ви најдов, ви благодарам за поканата. Кога велиме забен имплант, што точно значи тоа? Колку е тој вештачки, колку е природен? Денталните импланти представуваат замена за еден загубен заб, за група на заби и се користат за стабилизација на протетските помагала, така наречени вилици. Се користат исто и во ортодонцијата. Денталните импланти се изработени од легура на медицински титаниум, кој што е биоинертен, биокомпатибилен, има голема цврстина и јачина, не е корозивен. Благодарение на неговата структура, направени се со премази на хидроксиапатит кристали кои овозможуваат директно учествуваат во процесот на остеоинтеграција. И затоа тие се избор овие импланти кои вршат голема остеоинтеграција со коската. Значи, полесно зараснуваат со коската, полесно, да поедноставиме. Така, тоа е точно, да. Значи, најчест материјал кој што се користи е титаниумот. Но сега има уште еден материјал кој што се нарекува циркониум. Да. Кој е предноста на овие импланти во однос на одредени предности, циркониумот има и одредени недостатоци. Предностите на циркониумот се изработуваат, они се поестетски, имаат бела боја која најчесто се користат во фронталната регија. Имаат мазна површина каде што не се адхерираат бактериите и се многу полесни за чистење и одржување и помала наслага, значи они немаат склоност толку на инфекции. Негативности на цирконијата импланти е тоа што они немаат толку голема стабилност и јачина, се крти и под притисок може да дојде до нивно пукање, фрактурирање. И за оптоварување на големи конструкции кои се имплантни не се во прилог да се користат. Значи, имплантите се направени од различни материјали, има разлика во квалитетот, дали се домашни, странски, премиум? Значи, не значи дека едниот за успешна терапија на самото имплантирање зависи самиот искуството на терапевтот, 3D протокол, од кој што треба да се направат рентгенолошки приказ, да се види дали има доволно услови во самата вилица, дали има присуство на доволно количество на коска, каков тип на коска, добар биотип на генгива, значи предности, тие услови треба да се исполнат за да се пристапи на имплантирање. Значи најмногу успехот на една имплантолошка терапија зависи од самиот терапевт, од неговото искуство и начинот на да ги запази тие 3D протоколи за имплантирање. Претпоставувам и од состојбата на виличата коска и на оралното здравје на пациентот. Како изгледа првиот преглед? Еве што се прави? Првиот преглед е добра анамнеза на пациентот, дали има други здравствени заболувања, коморбидитети. Секако треба апсолутно сите информации да ги знаеме и пациентите не смеат да ги сокријат, тие се многу битни информации за дали има некои хронични заболувања, на каков тип на терапија, затоа што пред самото имплантирање, ако се на кардио, значи или на антикоагулантни терапии, мора да се направи соодветен прекин и припрема од соодветниот специјалист за да се започне пред имплантирањето, да се подготви самиот пациент и од другите секако. Значи, одредени хронични болести прво најнапред треба да се стават под контрол, потребна е подготовка.
За кои болести станува збор? Ево, например, за да кажеме за антикоагулантните пациенти кои се на антикоагулантна, тоа се лекови кои го продолжуваат времето на коагулирање. Предходно треба да се направи крвния лекови што ја разредуваат крвта. Да, тоа е тоа. Доаѓа до крварење. Да, они се стават на соодветна терапија, прекин има на нивната терапија, соодветен лек се дава. И после тоа, во зависност од интернистот или кардиологот, они одлучуваат за промена, кој вид на лек треба да се промени. Што е со диабетичарите? Дали кај нив може да се стават импланти? Кај диабетичарите можат, меѓутоа зависи од кој тип на диабет. Кај тип диабет 1 вродениот, кај нив не може да се, она е апсолутна контраиндикација. А кај диабет 2 може, затоа што таму претходно треба да се направи припрема, значи диабетичарите се склони на инфекции и неопходна е припрема парадонтолошка, значи да се отстрани дали имаат гингивит и сите микроорганизми, бактерии треба да се отстранат, за да ние при самото имплантирање не ги внесеме во самата алвеола. А што со оние што имаат остеопороза и примаат лекови за остеопороза? Добро прашање. Кај остеопорозата имаме, тоа е, нели, се зголемува процесот, тој процес каде се зголемува самата ресорбција коскена, значи се активира повеќе функцијата на остеокластите кои ја разградуваат коската. Кај пациентите се дават лекови кои го намалуваат тој ефект, значи, на остеокластите. Имаме два вида, имаме таблетарната терапија, која е без азот и кај тие пациенти можеме да извршиме интервенции и например од типот на чистење, екстрахирање, имплантирање или пред самата терапија, ако пациентите веќе имаат треба да се почне таква терапија, уште подобро пред самата терапија да се извршат тие интервенции. Потоа имаме пациенти кои примаат исто терапија без азот. Кај нив има, едните се без азот таблетарна, другите со азот. Тие со азот имаат поголем ризик за остеонекроза, а контраиндикација се венозните бифосфонати, затоа што бифосфонатот се врзува со остеохидроксиапатитот од коските и притоа се ствара едно депо во организмот кој 11 години е депонирано во организмот и затоа се тие контраиндицирани, затоа што настанува остеонекроза. Остеонекроза, што значи тоа? Значи, тој лек се зема всушност за заекнување на коските, се зголема, меѓутоа доаѓа во виличната коска настанува друг ефект, каде што се зголемува нарушување на метаболизмот на остеокластите, доаѓа до зголемување на нивната метаболна активност 7 пати во вилицата и доаѓа до фрактура на коските и остеонекроза. Значи до фрактура на вилицата? На вилицата може да дојде, да и на другите. Која е позасегната, горната или долната вилица во овој случај? Па во овој случај структурата на самата вилица, на горната вилица е поспонгиозна, а покомпактна е долната. Послаба е. Меѓутоа и тука имаме баш со интернистот кој разговаравме, поголем проблем има во долната вилица на овие. Да. Значи кај овие пациенти? Да, кај овие пациенти, да, без разлика, пристап и не секогаш е можно да се постават импланти. Апсолутно контраиндикација, доколку не се поминете 11 години на венозна терапија со бифосфонатна терапија. А кај таблетарната може секако со консултација со одветниот лекар. Што доколку непцата крварат? Доколку непцата крварат, значи тоа имаме одредени степени веќе на гингивостоматит, фази на парадонтопатија, тоа е прогресивно хронично заболување кое треба да се третира. Значи ние не може комплетно да го излечиме, меѓутоа можеме со тие третмани и редовни посети на пациенти да го стабилизираме. Се прават редовни чистења на меките, тврдите наслаги на зъбите кои имаат микроорганизми и ги отстрануваме тие микроорганизми, не дозволуваме тие микроорганизми да пролиферираат и да создават гранулацион ткиво, кои понатака би ги раскинале влакната, значи тоа се влакна шарпеови кои ги држат самиот зъб во алвеолата за периодонталниот лигамент. Значи тоа најнапред треба да се санира, да се санира со редовни, да се пристапи кон има и медикаментозна конзервативна терапија, да. Има решение.
Важно е дека има решение. А дали секогаш мора да има доволно вилична коска? И зошто некај сите пациенти има доволно коска? Па имаме одредени, сега исто зависи неколку начини на имплантирање. Имаме кога треба пациентот, тоа е добро за слушателите да го слушнат во овие емисии, кога имаме зап кој треба да се екстрахира, да се извади. Значи, тука постои можност за имидијатно имплантирање, тоа е имплантирање веднаш по самото екстрахирање на вадење на забот, веднаш да се стави имплант. Меѓутоа, тука има протоколи, додека нема некои гнојни процеси апикално, додека ако ги имаме сите ѕидови на алвеолата, минимум 3 до 4 ѕида на алвеолата. Ако имаме доволно коскено депо, значи апикално, ако нема пациентот коморбидитети, здравствени заболувања, тогаш пристапуваме на една атрауматска екстракција, значи ваѓање трауматско, за да не ги оштетиме околните структури. Поготово вестибуларната ламина, која што е многу битна за самата остеоинтеграција и да е присутна кај имидијантното имплантирање. При самото екстракција атрауматски, значи се врши асептично, понежно, да не е то на брзина, да, понежно, за да не се оштети ткивото всушност. Тоа е многу битно да нас да не ни се оштети ткивото. И понатака имаме имплантирање во невоистиот дел, значи тоа се протоколите каде што е извадена самиот во алвеолата каде е поставен забот. Во палатиналната вилица тоа е многу битно да се постават попалатинално, каде што е попалатинално да оди пристапот на самиот имплант, а во долната вилица да биде полингвално. Доколку ние го поставиме имплантот во горната вилица во истото место каде што е самиот повестибуларна, ќе дојде до ресорбција и отпаѓање на самиот имплант. За 2 недели може да отпадне. Значи многу е важно на кое место се поставува имплантот и не се поставува исто на горната и на долната вилица. Значи во попалатиналниот дел во горната вилица, а полингвално во долната. Значи не се поставува во истата алвеола каде што е поставен забот. Значи мора да има за да не дојде до ресорбција и до губење на самиот имплант. Но често пати се случува забот да биде изваден и да поминат неколку месеци од интервенцијата. Најголемото после ваѓањето треба и ова слушателите да го знаат дека по самото ваѓање на забот коскино најмногу новата коска која се создава е 2 до 3 месеци после ваѓањето на забот. Добро. Значи тој период е најдобар ако се извади забот, значи ако има некој процес, значи да целото консолидира ткиво, 2 до 3 месеци е идеално време каде што треба да се постави имплант. Да. Ако се чека подолго, например година дена, доаѓа до ресорбција во ширината на самиот гребен, негдека 25%, а во висина алвеоларниот гребен 4 мм се намалува за една година. А за втората и третата година доаѓа од 50 до 70% намалување на ширината на алвеоларниот гребен. И затоа е најбитно пациентите да не чекаат, значи кога треба да се имплантира, не да чекаат со години, што поскоро да се имплантира, за да се олесни самиот процес на остеоинтеграција. За да не ни ги усложни, не дека не може да се имплантира и во подоснежните години, меѓутоа посложени треба да се употребуваат аугментативни техники на внесување на коскено депо, коскен матрикс, за да се создаде доволно услови за имплантирање. Дојдовме до моето следно прашање, што ако нема доволно коска, значи доаѓа до трансплантација на коска, така? Да, точно. Имаме автографтови, тоа се од самиот организам, кои се и најдобри, алографтови од човек од ист вид, меѓутоа од друг човек. Имаме ксенографт од животинско и потекло, полимери, меѓутоа најдобрите се од самиот човек. Од каде се земаат? Се земаат ретроалвеоларен простор кога го ставаме имплантот исто при самото дрилање. На самите навои на дрилањето останува дел од коската. Од околни делови, кога се отвара ламбота, кои не би ги нарушили анатомските структури, се зема и се поставува. Може да се направи комбинација, тоа е златниот троен стандард, алограф, автограф и PRP. Мембрана која што се зема крвна плазма, се центрифугира, се зема крвната плазма, се помешува со овие структури, го зголемува епителизација, колагенеза и целокупниот процес на осификација и попрес. Значи се зема коска од пациентот, плюс се додава, да речеме, од донор, и на крајот се става PRP, значи плазма богата со тромбоцити, која што се добива од крвта на пациентот, за сето тоа биде поуспешно, така? Успешно, да, и имаме колагена мембрана,
која се става затоа што таа прави една бариера, колагената мембрана према коската, која сме ја додале и ѕидовите на алвеолата, за да не дозволиме епителното ткиво, например поготово кај имидиантното имплантирање, да не дозволиме епителот од околното ткиво да пролиферира на местото каде што треба се создаде околу имплантот ново коскено депо. Затоа се става таа колагена мембрана. Секогаш е успешна ова пресадување на коска? Апсолутно, тоа може да дојде до компликации или телото да не го прифати графтот? Не, овие се графтови кои затоа се од човек се најприфатливи. Да. Кога ќе се стави ваков графт? Колку време треба да се почека пред да се 4 до 6 вгради? Да, 4 до 6 месеци. Имаме ако имаме во ширина, ако се става имаме коскени графтови кои се со по друга структура, се става кај нив алографт, ако ни треба поголеми димензии да се надохнади од алвеоларниот гребен и тие се прицврстуваат со посебни штрафови. Со по 6 месеци откако ние ќе добијаме доволната количина, тогаш се отстрануваат на коскено депо, се отстрануваат тие штрафови кои се прицврстуваат. Различни техники се тоа. Значи различни техники. Како се одбира која техника ќе биде изведена кај пациентот? Во зависност од дефектот. Зависи од коскениот дефект. Ако недостасува еден зид, значи може и во самото имплантирање да се стави алографт, автографт, PRP. Ако е поголем дел во ширина на алвеоларниот гребен, тогаш одиме на по други графтови со подебела структура, за да се надокнади поголемо ниво на коскено депо. Како изгледа зафатот? Дали е болен за пациентот? Апсолутно, современата имплантологија, рутинска интервенција. Современата имплантологија апсолутно им дава минимална болка оток на самите пациенти. Да, ова е дрилање, значи имаме прво се прави со пилот дрил се формира лежиштето со посебни дрилови навои со кои се формира и примарната стабилност со тоа дрилање се обезбедува во коска. Потоа имаме заштрафување и имидијантно овдека оптеретување со коронка може во случај со протетска коронка во случај кога пациентот нема оптеретување, например, некои заболување на темпоромандибуларниот зглоб, например, доколку има бруксизам, шкрипење, ние доколку го оптовариме тој имплант со коронка ќе трпи одредени трауми, ќе го дестабилизираме. Секој имплант, значи кога е во мирување, тогаш врши остеоинтеграција, се стабилизира. Ако ние го оптеретиме со неправилни движења, не може. Меѓутоа, ако има виличниот зглоб заболување, например, тоа е шкрипење во сон, во кој му правиме одредени оптеретувања, апсолутно е контраиндицирано тогаш да се постави одма супраструктура. Тогаш значи најнапред се поставува имплантот и се чека да зарасне. 6 да зарасне, после и потоа се стават посебни фолии за бруксизам, за кои го балансира тој притисок. Исто така во моларните реги, каде што џвакопритисокот, тоа е бочно таму се одвива џвакањето, силите на џвакопритисокот се најголеми. Во тие, кога ние пристапуваме на имидијантно протетско надохнадување, значи имплантирање и протетска супраструктура, тогаш треба да ги доведеме тие заби во бочната регија моларите, во инфраоклузија. Тоа значи примарниот контакт да биде на природните заби, а секундарно да биде на тие заби за да нема оптоварување. Значи џвакањето да биде со природните заби, така? Да, они во помала инфраоклузија да биде донесени. А тие другите да имаат помал допир? Да, помал допир кога имидијантно се оптеретува во бочните регии кај моларите. А кај инцизивите, каде во фронталните регии, не мора да се доведуваат во таква оклузија, ради тоа што не се силни, најсилни се во моларите, не џвакопритисокот не е толку јак во предните заби. Може ли да се расклати имплантот? Имплантот да се расклати, значи има ако не е доволно депониран во ако не е доволно зараснат. Ако на пример има голем коскен дефект, ние поставиме имплант и не соодветно се постави нема добра осификација да направи понатака минимално 0,8 може да се јави некоја хипоалергија, ама тоа е многу ретко на самиот титаниум, да не го прифати организмот, тоа е многу ретко. Меѓутоа, најзначено и најбитно е неуспешноста е од лошо протетско планирање, ова имплантолошко планирање. Ако не се запазат овие 3D протоколи, значи тие исходот би бил... Значи, многу важна стручноста на оно што работи. Ќе ги вклучиме гледачите, претпоставам дека имаат прашања кои што се поврзани со темата на која што денеска говориме, а тоа се забните импланти.
Каква анестезија се користи? Може да се Додека трае локална анестезија, процедурата. да, апсолутно е обезболено работно поле во горна и во долна вилица. Имаме и спроводна анестезија која се користи за околу половина час. Тоа е пациентот е во порелаксирана, контактибилен. Меѓутоа за пациенти на пример кои имаат страф од дентофобија, игла, Да, кај лица со многу специјални пациенти се плашат од стоматолошки потреби, интервенции. кај нив може и со венска седација да се работи. Потоа до половина час и интервенции до половина час имаме тотална анестезија, каде имаме интервенција од сат и повеќе, значи Кога трацето да тоа се подолго. испланира, да, кога ни треба за подолго, тоаш одиме на тотална анестезија. Колку импланти истовремено може да бидат поставени? Може да бидат поставени во горната вилица, секс, олонфор, долна, значи во горна и во долна вилица. Да, може да се направи нормално пауза и пред, со добра подготовка, припрема, правилно аплицирање на анестетикот. Измеѓу може да има бруфен, така да после тоа дексаметазон се става, тоа се пролива за противоток. Значи може да се јават отоци по поставувањето на... Тоа е нормално да се јави оток, минимален, имплантот. затоа што тоа е имунолошкиот систем е добар на самиот организам, тоа е одбрана. Значи, кога имаме благ оток минимален, тоа е реакција, кој вториот ден веќе се намалува. И третиот ден во постепено намалување. Апсолутно е минимална. Има некакви ограничувања во исхраната во тој период? Посето да, помејка храна додека 7 дена нели после се ваѓаат конците, помејка храна, ладна храна, да не се топли напитоци, да, додека се. И може да се прави спирање со хлорхексидин за дезинфекција антибактериски. Обича колку време по поставувањето на имплантот се поставува и коронката? За колку време може да се добие за? Ние можеме, значи, може за еден ден, веќе споменавте. Да, меѓутоа таа е привремена, која си, за да не врши толку многу јако оптеретување. По неколку месеци се заменува со трајно, кај имедијантното. Така. Потоа, каква треба да биде оралната хигиена? Оралната хигиена е многу битен препораки фактор. кои што ги упатувате на пациентите, кои што влијат на закрепнувањето и Оралната хигиена е многу успехот? битна и за природните зъби, а уште повеќе за имплантите кои се странно тело. Доколку пациент има лоша орална хигиена, лоши навики, е контраиндикација за поставување на импланти, затоа што како што има заболување на самите природни зъби, се јавува гингивит, парадонтопатија. Од самите микроорганизми имплантот не е имун на микроорганизмите, исто како и природниот зъб. Значи може и се расипе. се јавува заболување на околното ткиво, се вика периимплантит, кој го зафаќа, тоа е гранулационо, се формира гранулационо ткиво, кое многу битно е, затоа се тие битни по поставувањето на имплантите, да има едно на 2 до 3 месеци редовни контроли на пациентот, па макар само контрола, за да направи и хигиена, чистење на зъбите и една детекција самиот лекар да види дали има некоја промена. Минимална промена која ќе значи многу за продолжување на векот. Доколку има мало зацрвенување, оток или минимална болка околу имплантот, може да се пристапи кон само хируршка техника, значи се отстранува гранулационото ткиво и антибиотска терапија, за да може, тоа се први степени на периимплантит, за да се спречи да не дојде до прогресија на периимплантитот, за да дојде до до губење на самиот имплант. Ако имаме лоша и ако не се превзема ништо пациентот, настанува прогресија на периимплантит во поголем степен, при што доаѓа до раскинување на таа остеоинтеграција, врската која е со коската и која ќе се разлабави имплантот, треба да се извади. И кога имплантот ќе се извади, во тој случај не може одма во истата алвеола, треба да се искиретира самиот процес, доколку има гранулационото ткиво да се исчисти, па да се аугментира со коска и после 4 до 6 месеци да се постави имплант. Имаме гледач. Да. Ќе им дадеме можност да постават прашање во денешната Телма амбуланта. Добар ден за првиот од нив. Добар ден. Добар ден. Повелете, во програма сте. Сакам да прашам, вилиците, мислам, горната вилица, забите ми се почнати веќе до ниво на истрошени, што се вика. Па планирам, сакам уствари да дојдам таму кај вас во установата,
тешко работите Така. и да извршам преглед пред се и после тоа да сакам да ми кажете што треба да се направи. Така, ви благодарам за вклучувањето. Докторката работи во клиничката болница Жан Митрев. Еве, во ваков случај што препорачувате? Тоа е една посета на пациентот, да се направи анамнеза. Треба да се направи 3D рентгенолошки приказ, да се видат сите анатомски структури во горна и долна вилица и кои ни се неопходни ако се прави план за имплантирање. И после тоа треба да се земиме од пациентот студио модели. Значи студио моделите се многу битни во оваа постапка, затоа што ние го планираме просторот каде што треба да се вметнат забите. Затоа што пациентот иницијално не доаѓа за имплант, доаѓа за заби, да се да има заби. Нас ни е најбитно да го процениме тој простор, значи да се процени дали има доволно место, некојаш и за коронка. Некојаш џабе да имплантираме, а ако нема доволно место за коронка да се постави. Значи треба добро и прецизно, студиозно да се направи прво протетски план на студио моделите, па да се на 3D протокол да се направи протокол за имплантирање. Сите аспекти 3D протокол во 3 димензии ги правите анализата. Тродимензионална слика на вилицата и сите анатомски структури. Во кој што има близина треба да се освен значи големината, густината на коската, гребените, ширината, должината треба да се види со односот со анатомските структури. Синусите, носната шуплина, каналите, нервите, значи сето тоа мора да не се доведи до повредување на некој од овие анатомски структури. Ајде да слушнеме уште едно прашање од гледач. Добар ден. Добар ден, вака имам едно прашање до докторката. Повелете. Пред 2 години ги замени забите, сите мои заби ги изтрудав и ставија цирконија, но меѓутоа сега имам од тогаш имам болка на некој на притисок на некој заб и онака на ладно болат сите. Дали има некој решение? Да немате уште некој прашање само дополнително за гледачот? Значи, Да, ви благодарам за вклучувањето во програма. Повелете. Треба да се открие да видиме од каде е таа болна сензација. На пациентот би му советувала прво да дојде на едно треба да се види дали е парадонтолошко, значи треба да се направи добар третман на непцата, дали има некој гранулационо ткиво околу забите, кој треба да се искретира, да се исчисти, ако треба да се вклучи антибиотска терапија, да видиме прво да отстраниме таа можност дали доаѓа од парадонтот. А понатака од непцата, да. А понатака кога ние ќе направиме значи во 2 сеанси и третирање и на терапија, ќе го ставиме пациентот, ако самата симптоматологија се повлечи, значи причината е од парадонтолошки ефект. Меѓутоа, доколку понатака на одредена локација се јавува болка на ладно, треба да видиме дали потеклото на таа болка е одонтогено, од некој заб, да се пристапи на лекување. Апсолутно не е никаков проблем да се пристапи, има пристап ако има пациентот конструкција цирконија, имаме палатинален пристап на влегување во интраканално, каде што доколку се врши едно ваѓање на нервот на пулпата од самиот заб, се лекува забот и понатака се обтурира со медикаменти самиот канал и се затвара. Нема потреба да се вадат коронките за да се направи интервенција. Нема затвора перфорацијата каде е пристапот направен. И не се ни гледате од палатиналната или од лингвалната страна. Да, си останува конструкцијата. Ајде да ги слушнеме и останатите прашања од гледачите. Добар ден. Добар ден. Го очекуваме вашето прашање денеска во Телма амбуланта, повелете. Поздрав до докторката. Благодарам. Сакам да прашам, значи како претходниот гледач, имам порцелани на забите и ме интересира дали треба повремено да се прави чистење на забите од камене. Обавезно, тоа е задолжително. Затоа што ништо не ми препорача. Така и ова е убаво прашање, каква хигиена и професионално чистење е потребно кога има коронки? Да, протетски надокнади, тоа се фиксни конструкции кои се цементирани, меѓутоа неопходно е на 4 месеци да оди на заболекар, 4 до 6, ево каде што треба да се пристапи на
чистење на рачна обработка, машинска со ултразвук се обработуваат непцата. Ако треба да се вклучи некоја терапија, значи обавезно најбитната основата на векот на таа конструкција представува одржувањето на тој пародонт на непците кои ги држат запите. Значи на непцето треба да се обрне големо внимание. Најголемо. Они тука се собираат, се атакуваат микроорганизмите на денталниот плак, на меките наслаги, на цврстите наслаги, затоа тие треба да се чистат и тие пополека навлегуваат во савиот гингивален сокус. Доколку ние ги отстраниме, ги чистиме, нема да имаме инфекции, гингивити, периодонтити на самото тkiво. А каква да биде секојдневната нека? Какви четки за заби да се користат? Па добро, може кога има протецки помагала. Значи, но и протецките може да се користат и за имплантолошката. Сега и тушеви се, водени тушеви. Поготово за имплантолошката, за имплантите, за полесно под млас се прска вода, за полесно отстранување на... Може во домашни услови се прави? Во домашни, да, се купуваат во аптеките, го има... Да, и нормално. Чистење, хигиена, испирање со хлорхексидин или други средства за испирање, битно одржување на хигиена и редовно посета на, па макар едно видување на 3 месеци, пациентот да поди на самиот лекар, за самиот лекар да детектира одредена промена. Дали промена на бојата на гингивата, таа треба да е добра розова кератинизирана, добар тип на гингива. Доколку е зацрвенета и дематозна, има течење, значи на крв, во тој случај треба да се започне третман. Ајде да слушнеме уште неколку прашања од гледачи, па ќе се навратиме на нашиот предвиден концепт. Добар ден. Добар ден. Во програма сте? Поздрав до вас и до вашата гостинка, доктор Елизабета. Јас немам некое конкретно прашање како претходните гледачи. Јас сум нејзина пациентка и се јавувам за јавно да и се заблагодарам на докторката, исто така и да ја похвалам нејзината посветеност кон секој еден пациент. Докторката ја водеше мојата имплантолошка терапија, која благодарение на нејзината професионалност беше целосно успешна и безболна. Секој чекор од постапката ми беше внимателно објаснет со многу трпение и разбирање. И денес сум презадоволна од резултатот и функционално, и здравствено, но и естетски се е совршено. Со нејзината експертиза и посакувам видни на многу успешни пациенти, а на сите гледачи кои се соочуваат со сличен проблем, искрено им препорачувам да се доверат на докторката за тоа што навистина ќе бидат во сигурни раце. Ја ви благодарам што се јавивте во Тилм амбуланта и што го споделивте вашето позитивно искуство. Благодарам и до пациентката. Драго ми е, нема поголемо задоволство кога има задоволен пациент. Така е. Да. Тоа е најголемото задоволство. Уште едно вклучување ќе имаме во продолжение на емисијата. Добар ден. Добар ден. Повелете. Сакам да ја прашам докторката. Сопругот мој има вилици направено, може има 10 години. И сега почна и горната вилица и долната вилица дури некојаш и ќе се задави. И како, што може да се направи со мојот сопруг? За да се реши тој проблем, кој што очигледно воопшто не е не е едноставно да се живее со такви проблеми. Не, многу пати ќе се задави така ујавење, ќе му испадне долната вилица и може да се задави некојаш така, знаеш. И ме интересира и колку ќе кошта прилика да знам пример. Сега, ако може да каже докторката. Ви благодарам за вклучувањето во програма, повелете. Како што напоменав, ние имплантите ги користиме и за стабилизација на протезите, така наречени, поготово за долната вилица, дури доколку се носат со години вилици, може да се стават импланти? Поради редукцијата на коската, на виличната коска. Ќе се направи прво 3D приказ, ако треба аугментација, па понатака ќе се оди ставање на 2 импланти за стабилизација на една таква протеза. Важно каде ќе бидат поставени имплантите? Па се прави план и распоред во кој дел, каде што има најголемо депо на коска и не би оштетили анатомски структури. И имаме со тие импланти се доволни си 2 импланти да се стават стабилизација на самата протеза, поготово за пациенти во долна вилица е многу тешко, дека има многу мал гребен вилицата, од една страна е јазикот, од друга е образите и од двете страни има средина на движење и она е дестабилизирана и затоа пациентот има чувство кога на одредени моменти као да излегува и шета. Ако тоа е едниот начин на стабилизација или ако пациентите не се одлучат на таков тип, второто тоа да се направи нова, затоа што веќе 10 години е временски период
каде самиот организам може да ослаби пациентот, да промени килажата, така да и настанува и дестабилизација на самите разлабавување на самата протеза. Така. Или нова протеза, или да стабилизација со импланти. Кога станува збор за имплантите, има ли некаква возрастна граница? До која возраст би можело да се стават и од која би можело да се размислува за ваква интервенција? На 18 години завршува развојот на коските, а на меките ткива, значи на гингивата, завршува 21 година. 21 година е идеална возраст за поставување на импланти, а горна граница не постои. То зависи од самиот организам, да нема коморбидитети, заболувања, коскено депо кое располага квалитетна коска, апсолутно нема ограничување. А што доколку се извади зап пред 18-та година? Па најдобро е да се имаме кога ќе се извади зап пред 18-та, сега имаме нови системи, значи кои служат за изработка на коронка. Таа може да се изработи од течен композит и има гласиономерни влакна кои се врзуваат. Тоа е едно добро решение додека се создаде период или дојде до возраст за имплантирање. Се врзува таа со помош на течен композит на соседните гласиономерно влакно на соседните заби и се изработува привремена коронка, која се фиксира на соседните заби и тоа е едно привремена коронка додека пациентот или се става жабица, меѓутоа е покомфорно првиот метод кој го кажа. Порано се советуваше, велеа забите ќе се поместат, ќе се жабицата или оваа коронка го чува и просторот, значи да не дојде до порано не се чуваше просторот, ми беше моабето дека се поместуваа забите, но повеќе тоа не се препорачува. Се отвора друг проблем после да решиме поместувањето на забите, после треба ортодонска проблематика. Така. Кога зборуваме за изгледот на лицето, со губењето на забите се менува и ликот. Сега од кој ќе се стават импланти, дали тоа влие и на естетиката? На изгледот на лицето? Имаме прво имплантите, поготово и медиантните, се чувари на коската, како што кажавме. Тие не дозволуваат да настане ресорбција на коската, што е многу битно и значено за дека тие ја чуваат алвеоларната коска. Понатака исто кога пациентот нема заби, го има нестарачки изглед, нема потпора на самата образна мускулатура, значи кога висината е нарушена, значи многу апсолутно се добива добар изглед. Да. Еве сега зборуваме за естетиката, но дали поставувањето на имплантите влие и врз општото здравје на човекот? Да, апсолутно. Ке влие ли врз варењето на храната, да речеме, подобро? Апсолутно, кога имаме жвакањето, да, апсолутно, да. Значи естетска, функционална, како и природните заби, истата функција. И со имплантите, и супраструктурите имаме естетика, функција, нормално, посрекно се чувствуваат пациентите, убаво, да. Понекогаш пациентите се двоумат дали да стават имплант или не. Има некои митови кои што се поврзани со оваа интервенција. Па има ли вистина дека оние што ќе стават имплант, ќе го чувствуваат? Не. На почетокот кога се става самиот имплант, тие минимална реакција има на оток, тоа е самата одбрамбена реакција на организмот на странно тело која завршува веќе третиот ден се намалува, понатака нема. Не, апсолутно нема такво чувство на странно тело. Дали е доколку е добро поставен имплантот? Доколку е добро поставен. Ако не е добро инкорпориран, тој имплант нема да биде, ќе се дестабилизира. Предпоставам дека од тука произлегува овој мит. Исто така битни фактори се одржувањето на оралната хигиена, лошите навики, ако пациентот пуши по 2 кутии 3 на ден, апсолутно цигари, значи апсолутно е контрадикација. Значи оние кои што се пушачи не можат да бидат кандидати за импланти? Се склони на поголеми инфекции. И сега кога се прави поголеми реконструкции горна и долна вилица со 6 импланти, тоа се многу и финансиски средства. И ако пациентот не одржува добра орална хигиена, 2-3 кутии на ден пуши, апсолутно е контрадицирано, ќе доведе до инфекција на самите импланти и залудно фрлена толкава и финансиска конструкција е поголема и самата интервенција, значи. Затоа треба добро самиот пациент пред да се зафати на таква постапка да он да вложи во себе да ги чува тие импланти и заби како природните заби.
И дури повеќе да треба одржување на како странно тело на тие импланти. Да. Што говори вашето искуство? Пушачите ги оставаат цигарите за да стават импланти? Па некои, да, се една, две, три цигари не е проблем, меѓутоа страствени пушачи по 2 до 3 кутии апсолутно, да, некои да. Кога ќе вложи 10-20 илјади на конструкции големи, апсолутно би се замислил. Да. Дали имплантите, доколку се добро поставени, се внимава на оралната хигиена потоа, доживотно решение? Апсолутно. Векот, исто како ја одржуваме, како векот на имплантите трае и како векот на природните заби. Ако ги одржуваме природните заби, исто ќе има и добар век имплантот. Не може да се од сега да кажеме сега тој имплант да треба после толку години. Не, ако он си остои интегриран, добра орална хигиена, апсолутно тоа се битни предуслови кои влијаат за продолжување на векот на имплантот. Сега може да самиот имунолошка состојба на организмот, може да настанат некои заболувања на самиот организам, така да. Може со текот на времето сепак организмот да го отфрли имплантот? Или не се случува таква нешто? Па не се, зависи како е интегриран. Значи тоа е битно да примарна стабилност да се обезбеди на самиот имплант. Ако нема добра инкорпорација во коска, може да дојде до неково раскинување на тие односи и разлабување на самиот имплант. А може ли да се јават и некакви здравствени тегоби поради имплантот? Не, апсолутно. Да речеме некој поради нетолеранција на материјалот, некакви главоболки? 0,8% е меѓутоа самиот пациент кажува дека има алергиска реакција на можда на титаниум или 0,8 многу ретко, скоро. Значи многу ретко. Многу ретко. Во тој случај ето имаме замена за циркониум имплант. И тогаш и во тој случај има решение. Да, и во тој случај, ама е многу ретко. А дали младите понатаму се оние кои што се похрабри во поставувањето импланти? Точно, кога веќе младите размислуваат на пристап за да не се кога треба еден загубен зап да се сострушат двата соседни, младите одат на избор на ставање на имплант. А повозрастните што обично бираат? Па повозрастните се размислуваат. Они повеќе пристапот можда и на дентални мостови, меѓутоа треба добро да се објасни кога пред самото, кога дали е млад пациентот или повозрасен, пред самото ваѓање на забот најдобриот нешто што може да направи е имедијатното, ако има услови имедијатно имплантирање за да го сочува алвеоларниот гребен. Да нема ресорбција. Како разговарате со пациентите кои што имаат страф од стоматолошки процедури, а им предлагате да постават имплант? Па пристапот е секако пријатен, добар, мислам тоа е вистината дека ние со давање на самата анестезија имаме комплетно обезболено работно поле и некогаш може би многу побрзо кога претходно се испланирани сите протоколи за ставање на имплантите, самото имплантирање е многу кратко. А некогаш може например да ваѓаме зап или да ставаме пломба 1 час, а да завршиме за многу кратко време самото имплантирање. Многу по-кратко. Потребна ли е тимска работа кога станува збор за имплантологијата? Апсолутно, да. Значи тука треба да имаме имплантолог, орален хирург, исто така студиомоделите кажав, значи треба да се направи парадонтолозите, апсолутно да. Сите, да, апсолутно. Така, во болницата има еден цел тим имаме, кој што работи околу тоа. Да, и ги имаме и условите за пациенти кои се со дентални фобија, кои имаат или со лица со специјални потреби, каде е потребно да се направи интравенска седација или тотална анестезија. Потоа имаме за помали интервенции до 15 минути седација со диазотен оксид, за помали интервенции ваѓање на млечни запчиња, да. Го споменавте тој гасот за смеење. Гасот за смеење? Да, тој е за помалечки интервенции, да. 15 на минути кај деца. Јас ви благодарам многу за денешното гостување во Телма амбуланта. Убаво ни ги објаснивте сите аспекти кои што се поврзани со имплантологијата. Верувам дека оние пациенти кои што има некакви дилеми ги разрешија. Сигурно доаѓаат кај вас со дилема што е подобро. Значи помеѓу забни мостови и импланти, како се одбира што е најдобро? Ние треба на пациентот да му ги кажеме сите решенија кои се може да се реши случајот или со имплант, а пациентот е оној кој одлучува за крајниот
кои се предностите пред самото ваѓање, значи пациентот оној кој одлучува за изборот. Така. Ви благодарам, чест ми беше задоволство да бидам ваша гостинка. Ми беше мине драго што бевте дел од денешното издание на Телма амбуланта. Почитувани, проследивте уште една емисија која што реализиравме во соработка со приватната клиничка болница Жан Митрев. Ви благодарам што и денеска бевте заедно со нас од почетокот до крајот на изданието. Се гледаме секој работен ден на Телма во редовниот термин на емисијата 12 часот и 50 минути, бидејќи заедно учиме за здравието. Пријатно!